A potoa se случи ова. Давидовиот син Авесалом имаше убава сестра по име Тамара и во неа се влюби Давидовиот син Амнон. Амнон се измачуваше толку што речиси се разболе заради својата сестра Тамара, зашто таа беше девица. Па Амнон не гледаше можност да и направи што и да било, ама Амнон имаше пријател по име Јонадав, син на Давидовиот брат Сама, а Јонадав беше мощне снаодлив. И тој го праша Амнон, од каде е тоа царски сину? Што си млитав секое утро, нема ли да ми кажеш? А Амнон му одговори, влюбен сум во Тамара, сестрата на својот брат Авесалом. А Јонадав му рече, легни во постела и направи се болен, па кога ќе дојде татко ти да те посети, ти речи му, дозволи да дојде мојата сестра Тамара да ми даде да јадам. Ако таа сготви јадење пред моите очи, да го видам тоа, тогаш ќе јадам од незината рака. И така Амнон легна и се преправи болен. Кога дојде царот да го посети, Амнон му рече на царот, дозволи да дојде мојата сестра Тамара за да сготви пред моите очи неколку колачи и јас ке се закрепнам од незината рака. Тогаш Давид ти порача на Тамара во дворецот, оди во куќата на брата си Амнон и сготви му јадење. Тамара отиде во куќата на својот брат Амнон, а тој лежеше. Таа зеде брашно, го замеси, направи колачиња пред неговите очи и ги испече. Потоа зеде сад и ги стави пред него, но Амнон не сакаше да јаде, туку рече, испрати ги сите од тука. И сите излегоа од кај него, тогаш Амнон и рече на Тамара, донеси ми го јадењето во спалната, за да се подкрепам од твојата рака. И Тамара ги зеде колачињата што ги беше сготвила и му ги донесе на брата си Амнон во спалната. Ако га му пружи се да јаде, тој ја фати со раката и рече, дојди моја сестро, легни со мене. А таа му рече, немој брату мој, не ме срами, зашто така не се прави во Израел, не прави таков срам. Каде би се криела јас со мојот срам, а и ти ќе бидеш како бесрамник во Израел? Туку зборувај со царот, тој нема да ме одрече за тебе. Ама тој не сакаше да ја послуша и бидејќи посилен од неа, ја совлада и легна со неа. Тогаш ја замрази веднаш со силна омраза. Та омразата со која ја замрази беше поголема од љубовта со која љубеше порано и рече Амнон, стани, оди си. А таа му одговори, не, брату мој, ако ме избркаш сега, тоа ќе биде поголемо зло од она што си ми го направил. Ама тој не сакаше да ја слуша. Туку го повика момокот што му служеше и му заповеда, избркаја сега ова од кај мене, исфрлија и заклучија вратата зад неа. А таа имаше на себе облека разнобојна, зашто некогаш во такви облеки ги облекуваа царските кирки додека беа девици. Слугата ја изведе надвор и ја заклучи вратата зад неа. Тогаш Тамара зеде пепел и се посипа по главата, ја раскина шарената облека што ја имаше на себе, ја стави раката на главата и си отиде викајки гласно додека одеше. А незиниот брат Авесалом ја праша, дали може би твојот брат Амнон беше со тебе? Ама сега, сестро моја, молчи, брат ти е, не земе го тоа на срце. Така Тамара остана осамена во куќата на својот брат Авесалом. Кога царот Давид чу се што се случило, многу се разгневи, а Авесалом не му рече на Амнон ни збор. Зашто Авесалом го замрази Амнон што му ја засрами сестрата Тамара. А по 2 години Авесалом ги стрижеше овците во Вал Асор кај Ефрема и Авесалом го повика сето царско семејство. Авесалом дојде кај царот и му рече, еве твојот слуга ги стриже овците, па нека царот и неговите дворјанци се удостојат да дојдат кај својот слуга. Ама царот му одговори на Авесалом, не сине, не ке дојдеме сите, за да не ти бидеме на товар. Авесалом настојуваше, но тој не сакаше да оди, туку го благослови и го пушти. Ама Авесалом продолжи, ако не сакаш ти, дозволи тогаш мојот брат Амнон да тргне со нас. А царот го праша, зошто да иде со тебе? Ама Авесалом и натаму намалуваше, та најпосле Давид ги пушти со него Амнон и сите царски синови. И им заповеда на своите слуги вака, внимавајте, кога ќе му се развесели срцето на Амнон од вино и кога јас ќе ви викнам, убијте го Амнон, тогаш погубете го, не бојте се, зашто така ви заповедам, охрабрете се и покажете се јунаци. И Авесаломовите слуги направија со Амнон како што им заповеда Авесалом. Тогаш сите царски синови станаа, ги јавнаа секој својата мазга и избегаја. Додека тие уште беа на пат, на Давид му дојде ваква вест.
А Весалом ги истепа сите царски синови, ниједен од нив не остана. Царот стана, ги раски на своите облеки и се фрли на земја, и сите негови дворјанци кои што стоеја околу него ги раскинаа своите облеки. Ама Јонадав, синот на Давидовиот брат Сама, проговори вака: «Нека не зборува мојот господар дека ги погубиле сите млади луѓе, царските синови, зашто загина само Амнон, зашто преку Авесаламовата уста беше решено од оној ден, кога Амнон ја засрами неговата сестра Тамара. Затоа сега мојот господар и цар нека не мисли во срцето дека загинаа сите царски синови, загина само Амнон». А Авесалом избега, а момчето што беше на стража ги подигна очите и согледа мноштво народ како слегува по патот зад него отаде планината. И Јонадав му рече на царот: «Еве, стигна на царските синови, се случи како што ти рече твоја слуга». Туку што го изрече тоа, а царските синови влегуа и заплакаа со сиот глас, а и царот и сите негови слуги плачеа силно. А Авесалом пак беше избегал и беше отишел кај Талмај, синот Амијудов, гесурски цар, а Давид тажеше по својот син непрекратно. А бидејќи Авесалом избега и отиде во Гесур, остана таму 3 години, и душата на царот Давид копнееше по Авесалом, зашто се утеши за Амноновата смрт.